Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. ВМРО-ДПМНЕ продолжува со деструктивното работење, со деструктивното однесување овде во Собранието, кочејќи ги важните закони. Работи на штета на граѓаните и на штета на демократските процеси во нашата држава. Во еден ден ВМРО-ДПМНЕ поднесува илјадници амандмани на повеќе законски предлози со единствена цел да ги блокираат реформските процеси во Северна Македонија. ВМРО-ДПМНЕ со 970 амандмани сака да го блокира предлог законот за Академијата за судии и јавни обвинители, за да обезбеди заштита на криминалот што го правеа функционерите на оваа партија и да спречи какви било реформи во правосудството. Поднесоа над 4000 амандмани за предлог законот за јавно обвинителска служба, со што ги загрозуваат доказните материјали во процесите кои што се водат против нив. Ете, почитувани граѓани, кој е за правдата. Се покажува на дело. Тоа со сигурност не се ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицкоски. Тие се буквално против секоја реформа во правосудството. Со илјадници амандмани ВМРО-ДПМНЕ ја блокираат собраниската дебата за измени во изборниот законик. ВМРО-ДПМНЕ е против демократизација на изборниот процес, против еднаквост на мажите и жените и секако против отворените листи.